Расте процентот на смртни случаи од рак на дојката во државата. Според Институтот за јавно здравје, најчести причини за смрт од малигни неоплазми кај жените во периодот од 2010 до 2023 година е ракот на дојката. Од рак на дојка во 2010 година починале 310 жени, додека во 2021 година 337 жени. Нешто повеќе, во 2022 година бројот изнесувал 356 жени, со стапка од 38,5, и во 2023 година 346 жени, со стапка од 37,5 на 100.000 жени. Во анализираниот период се забележува тренд на пораст на бројот на умрени жени од рак на дојка, посочуваат од Институтот за јавно здравје. Ракот на дојката е на прво место во бројот на новорегистрирани случаи од малигни неоплазми кај жени во Македонија во периодот од 2017 до 2021 година. Во 2017 биле регистрирани 808 новозаболени жени од рак на дојка, а за периодот од 2019 до 2021 година изнесувал скоро 806 на годишно ниво. Месецот за подигање на свеста на ракот на дојката, кој се одржува во октомври секоја година, е воспоставен во 1985 година, сѐ со цел да се промовира скрининг и превенција на болеста, која секоја година погодува една од осум жени во Соединетите Американски Држави, односно 2,3 милиони жени ширум светот.